Денешната изложба што ја организира Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев од Штип во соработка со филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, а во рамки на програмата на општината за одбележување на патронот на градот, е резултат на еден проект што го реализираме со Министерството за култура на Република Македонија, проект со цел афирмација, детектирање и ревалоризација на стари збирки, стари книги што се чуваат во нашата установа. Денес овде се изложени факсимили од 25 книги, од кои има еден ракопис што датира од 18-тиот век, останатите книги датираат од 18-тиот и 19-тиот век, дел од нив се старопечатени. Ракописот е посветен на молитви на Пресвета Мајка Богородица, истиот како што кажав датира од 18-тиот век. Од редот на старопечатените книги би ја издвоиле книгата Бели мугри, печатена 1945 година во печатница во Штип. Исто така имаме еден превод што датира од 1831 година, превод од француски јазик на книгата Богородичната црква во Париз. Меѓутоа, најстара книга што е старопечатена, а изложена денес овде, е книгата со наслов Устанак на Дахија, што датира од 1804 година. Тоа е богатство на Штипската библиотека, така? Апсолутно, тоа е богатство на Штипската библиотека и денес, по овој убав повод, има јавноста голема прилика да ги погледне сите овие факсимили и стари книги, и тоа за прв пат изложени на еден ваков изложбен начин. Филолошкиот факултет повторно има соработка со Универзитетската библиотека Гоце Делчев од Штип и ние како почитувачи на пишани од збор се поклонуваме на овој настан, бидејќи од голема важност за културното наследство на еден народ, на еден голем народ, македонскиот народ, и еве денес, по повод патрониот празник на градот Штип, го чествуваме празникот на еден достоен начин за нас. А сакам да го изразам исто така своето задоволство што веќе стана традиција ние да соработуваме со како филолошки факултет со Националната библиотека, што е сосема природно и нормално. Ние сме две сродни институции и се надевам дека и во иднина нашата соработка ќе станува се поплодна и поплодна.